Струмичкиот бизнис сектор е заинтересиран за кадарот што го произведуваат средните стручни училишта во градот. Поради недостатокот на профилирани работници на пазарот на трудот, компаниите се сѐ позаинтересирани за младите работници кои стекнуваат знаење и вештини во стручните училишта. Директорот на Никола Карев, Зоран Петков, вели дека имаат одлична соработка со компаниите во кои учениците од дуалните паралелки минуваат дел од задолжителните часови. Морам да кажам дека сум задоволен од соработката што имаме со фирмите, со бизнис секторот. Имаме поддршка, немаме проблеми со запишувањето на учениците, односно обавувањето на практичната настава. И морам да кажам дека сме една од општините кај што навистина немаме проблеми во тој аспект, затоа што кога одиме на овие семинари, на вакви собири, искуствата во другите општини кажуваат дека имаат проблеми со носењето на ученици на обавување практична настава во фирмите. Нашето училиште, како што се заложбите на општината за воведување на реформи, исто така и училиште како училиште, сме секогаш тука за воведување на реформите. Почнавме уште со воведувањето на модуларното образование, кај што бевме пилот училиште за една од струките, за градежната струка, и продолживме понатаму со воведување на реформите со дуалното образование. Ова училиште има повеќе профили во дуалното образование, а годинава ќе отворат и нов профил. Интересот е голем и кај учениците кои се стремат кон стручно средно образование. Бевме едно од првите училишта кај што направивме дуална паралелка во машинската струка, при што тоа беше во првата година кога се воведе дуалното образование, во втората година веќе имавме четири паралелки, со уште два понудени профили за дуална паралелка, меѓутоа немаше интерес кај учениците, веројатно затоа што беа тригодишен профил, обично за тригодишното образование слабо е интересот на учениците за запишување, секој дека пак ќе понудиме, а тоа тие две паралелки беа на барање на фирмите со кои што работуваме, беше управува со градежни машини и плочкар, тесар, тие беа, меѓутоа проблемот беше во тоа што беа тригодишно образование, затоа немаше интерес кај учениците. Секако дека со нашите заложби за воведување на реформи продолжуваме. Годинава ќе понудиме уште еден профил за дуална паралелка. Пак ќе речем, соработка со фирмите е одлична. Пред два дена бевме да ги обновиме меморандумите за соработка. Секаде бевме добро примени. За три години во трите средни училишта се отворени 17 дуални паралелки.